Така, со упатство е предвидено лицата кои како избирачи ќе бидат ангажирани во избирачките одбори за спроведување на гласањето во дипломатско-конзуларните претставништва, каде се пријавени повеќе од 10 лица, ќе треба да гласаат во Државната изборна комисија три дена пред спроведување на референдумот. Беше донесено и детално упатство за начинот и постапката за гласање на лицата кои на дента на одржување на референдумот се на издржување на мерката куќен притвор, како и за начинот и постапката на членот 111 и ставовите од 1 до 7, а кои се однесуваат за гласање на болните и на моќните лица, кои гласаат ден пред одржување на референдумот. Сите граѓани кои се болни и изнемоштени, кои сакаат да го искористат своето граѓанско право во домашни услови, треба да се пријават со потребната лекарска документација од лекар специјалист, но и соодветен документ од Центарот за социјални работи за оние лица кои користат туѓа нега утре до 24 часот. На седницата Државната изборна комисија ги разгледуваше барањата за добивање овластување за набљудување на референдумот на 30 септември. Барања се поднесени од Шведската национална телевизија, CBC Вести Австралија, новинската агенција Bloomberg News Велика Британија, Руската државна новинска агенција РИА, мисијата на ОПСЕ во Скопје, Австриската радиотелевизија, продуцентската куќа Вис од Соединетите Американски Држави, Associated Press, ОПСЕ, ОДИХР. Амбасадата на Франција, Ал Џезира англиски јазик и Ал Џезира Балкан. Членовите на Државната изборна комисија ги разгледаа и предлог решенијата за ставање вон употреба на печати користени од избирачките одбори. Предлог одлуката за утврдување на обликот на 39 печати со број на избирачко место кои ги користат избирачките одбори, а кои се ставени вон употреба. Предлог записник за собирање податоци за одзив на гласачи по основ на пол, како информација од одржаните работни состаноци на Државната изборна комисија. По заклучениот избирачки список на претстојниот референдум на 30 септември, право на глас ќе имаат вкупно 1 806.336 избирачи. Според податоците на Државната изборна комисија, 1.725.913 гласачи се запишани во изводите за гласање во Република Македонија. 76.060 се запишани во посебните изводи како лица кои се на привремена работа или престој во странство. 1558 се во посебниот извод на гласачи кои се на издржување казна затвор или се во притвор. Седум гласачи се запишани како внатрешно раселени. 2694 гласачи се запишани за гласање во странство и 104 гласачи се запишани како членови на избирачки одбори кои ќе го спроведат гласањето во странство.